Велики четврток е денот на Тајната вечера. На овој ден се повикуваат православните верници на Причест, затоа што на Велики четврток е восстановена Светата Причест на Тајната вечера. Во сите православни храмови денеска се служи и Света литургија. И тоа е всушност фрбањето на црвените јајца и обично започнуваат на денот на Велики четврток, кога ги вапцуваат првите три јајца, подоцна и сите други. Бидејќи јајцето е символ на воскресение, зашто од јајцето испилува живот, така и од гробот на Христа, Христос воскреснува веќе. Верниците со кои разговаравме велат дека за нив Велики четврток претставува свет ден. Кажете ми, што претставува овој ден Велики четврток за вас? Е, па Велики четврток за мене стварно е, мислам, како православен македонски христијанин, мислам, претставува голем ден, бидејќи, како да ви кажам, сега се оплакува, не е, на пример, ден на радост, предвестие на Великден, нели, нормално. И не знам, едноставно свет ден ми е, како да ви кажам. Па Велики четврток претставува еден символ, уште како дете кога сум била, дека треба да се вапцат црвени јајца, кое што укажува на подготовка за воскресението Христово. Велики четврток е еден од деновите кој што посветен на Исус Христос и неговото издавање од страна на Јуда, така што и ставање на неговите маки, носење на неговата пресуда. И ќе го чекаме неговото воскресување, да не спаси од гревовите. Голем ден. Значи, од сите празници, Божик и Великден ми се најголеми празници. Првите христијани и современици на апостолите почнале да вапцуваат јајца да ги подаруваат на Великден, поздравувајќи се со радосниот поздрав „Христос воскресе“. На тоа отпоздравувале „Вистина воскресе“. Така, поздравувајќи се, првиот ја соопштува веста за Христовото воскресение, додека вториот ја потврдува, а всушност и двајцата ја исповедуваат својата вера во воскресението.